Почитувани, добар ден, добро ни дојдовте во попладневната емисија на канал 8 телевизија. Расположени сме во студиото и оваа сабота, добра музика, добра забава со нашите гости кои ќе ви ги представам сега. Бумбари бенд од Штип, а со нас во студиото се Ивана Наумова, која е вокал во групата, Тони Наумов, исто вокал, Лазар Наумов, клавијатура, Дејан Илиевски, клавијатура и хармоника, Методи Иванов, Тото Тапани, Борче Ристов, кларинет и саксофон. Тоа се нашите, затоа мои и ваши денешни гости во попладневната емисија на канал 8. А најпрво за формирањето на групата разговараме со Тони и Ивана. Добро ни дојдовте во студиото. Добро ве најдовме, ви благодариме на поканата. А Тони, кажи ми, од 93-та постои Бумбари бенд. Ајде на кратко да ги запознаеме гледачите. Јас кажав кои се членови, но дојде до промени од 93-та намаму, нели, на членовите. Како дојде до формирање на самата група? Па вака, како први членови на Бумбари бенд сме, јас и мојот брат Лазар Наумов. Предходно, преди 93-та година, исто така функциониравме во состав на други бендови, поединачно, но 93-та година беше таа пресудната за да ја формираме ова група, кој што, мислам, од 93-та година навака функционираме со некои нели измени. Да, претрпа промени, да, состава, да. Во однос на членовите, така? Да. Од 93-та наваму имавте настапи, своји песни, своји албуми, функционирате, односно свирите на свадби, на свеченост и така. Кои беа активностите од 93-та наваму? Тоа е долг временски период. Па, од 93-та наваму, значи, имаше многу случаи во смисла на настапи. 95-та година јас бев учесник на Валандово, фолквест Валандово 95-та, ке што бев најдобар дебитант. Не учествувате и на фестивал, да, така? Да. Мислам, после подолго време не учествувавме. Под икс причини, од многу причини, така да... Потоа, еден долг период, значи, не бевме присутни на тие дешавки, така да ги кажам, фестивали. 2006 излезе нашето прво CD од 8 песни, насловено со првата нумера Маре, потоа следуваше второто CD, кој што исто така е од 8 нумери. И во мигу време сега имаме две нови убави македонски сватбарски песни. Тоа се наши песни и авторски, така. А најново сега е, значи, двата микса од македонски песни. Мислам, снимени се во смисол на кавер. Значи, тоа се македонски песни кои што, како да кажам, на некои помалку или повеќе се малку подзаборавени или не се толку, знаеки ги, мислам, овие дешавките во медиумите македонски, дека, нели, не се толку форсираат песните и во тај смисло, во тај дух, дојдовме до идеја да ги снимеме и да ги обновиме на некој начин во наш аранжман, во наша изведба, тие познати македонски песни. Тие два микса ќе можеме да ги погледнеме тука, ќе ги отсвирите во нашето студио. Околу двете CD-а кои ги спомене, тоа се ваши песни, така? Да, наши песни, тоа се. Се имаме... 16, всушност, да, песни. Да, 16 песни, да, всушност. Имаме во тие две CD-ња, фактички, имаме и наши авторски песни. Имаме песни каде што музиката и текстот се неколку песни има на Мирчи Кикиритков, го поздравуваме ова прилика. А инако аранжманите и студиските изведби се од нас сами. Добија спотови песните? Добија спотови песните? Па има неколку песни кои што има спотови. Ево, има доста, значи, на неколку песни. Неверна, Джек, Желба за Македонија и други песни. Има ги на YouTube. Гледачите може да ги видат. Имаме и доста лайф снимки, така.
Так, Ivana je tvoja kjerka koja od tato je nasledila muzikata. Genetski. Da. Ivana, evo kažavme deka od tatko ti je nasledi muzikata, no od malečka sakaš da peješ. I sega se veke student četvrta godina na muzičkata akademija vo Štip. Kaži mi, imaš završeno i nižo muzičko učilište i srednjo muzičko? Da, imam završeno nižo muzičko violina. Potoa... Средно соло пејење и сега продолжав на факултет, исто соло пејење, последна година сум и... Четврта година, так. Значи, абсолвент веќе на факултетот и како е студирањето, како оди студирањето на... Те влече тоа соло пејењето, така? Значи, како што кажавме, како тато, да. Генетски, да. Но и виолина знаеш да свириш, така? Па свирав 7 години виолина. Да, во нижото музичко. Da. I sredno muzičko, znači cel život sa muzika i pa i ponatamu se nadevam. Kaži mi, Ivana, ti nastapuvaš i na Macfest 2015. godina sa tvoja pesna. Pesnata se vika Brod na razdelbi. Ile kako dojde do formiranja ta pesna, ta je tvoja pesna? Muzika i tekst na Mirčik i Kiritkov. I... Sakav da probam da pejam, da... Да, големо искуство е на Макфест, сепак. Имаше доста дебитанти таму. Зеде некоја награда на Макфест? Не зеде. Да. Но сепак, прв настап не значи дека ќе биде и последен. Во 2015-та, да, имаше доста. Ние ги снимаме со Канал 8, значи во Штип сме секој Макфест. Но, ете, не сме се знаеле тогаш, инако секако нека ќе си била поканата моја гостинка. Имаш настапувано и искуство уште едно на Звездите на Грант, и тоа е доста големо искуство. И кажи ми околу соработката со Бумбари Бенд. Колку време веќе соработуваш со Бумбари Бенд? Па, речи си 2 години веќе сум дел со нив, заедно соработуваме на свадби, свечености, веселби. Прослави. Функционирате така заедно? Да. Понатаму, кои се твоите планови за во иднина? Моите планови за иднина да... Прво да завршам да дипломирам, да магистрирам, секако. И на магистерски студии понатаму? Значи, се одлучи со музиката и цел живот со музиката. До крај, до крај се може. Па добро, не е лошо, нели, да се пее, посебно соло пејење. Да. Со работката со Ивана, како? Супер, супер, да. Мислам... Со неа сигурно сум дека ме повеќе бараат на слаби веќе. Како? Да, дефинитивно, да. Секој освежување носи, мислам, позитивни работи, така да. Од 93-та постоите, но ваква пејачка не сте имале. Ова е најдоброто последно освежување на Бумбари Бенд. Во последните 2 години. Да, да, на нас ни пријае. Мислам и на самите настапи. Многу по-добро е, нели, кога ќе се слушне и машки, и женски вокал, секакви песни. Значи, секако е по-добро, во секој случај. Во групата си има тројца вокали, значи да. Е голема работа, би рекла. Не, не, има и четврти вокал, ама вака мислам... Јас кажав Лазар, Тони и Ивана. Да, да. И Лазар, мислам, брат ми исто така... Да, Лазар Наумов, да, клавиатура и вокал. Клавиатура и вокал, да. Добро, Тони, тука би направиле пауза секако со миксот познати македонски песни. Ќе го пуштиме првиот микс. И тука има и, вклучувам и Ивана, да. И ќе слушнеме песната Брод на разделби од Ивана на Макфест 2015. Да поверате во студиото да ги изненадиме нашите гледачи. Back.
neke nikoga da ne isplovi, da ne razdeli srca vljubeni. Sino more, ajde kaži mi, ima li drugi vljubeni, što im bilo vaka sudeno, neka ime od nas prosteno. Sino more, ajde kaži mi, prosteno.
Suzuko moja, dobro znaš, koliko ljubav ima vo mene, koliko ljubav čuvam ja za nea, srce što mi iskore. Tvoje zvuci i pesna za srce o moje ljubeno. Ne ostavaj od stari rani spomeni da me gorat izgora. Ne zapiraj, so tvoje zvuci i pesna za srce o moje ljubeno. Ne ostavaj od stari rani spomeni gora i izgora. Мене преубав микс од познати македонски народни песни. Кажи ми, Лазар, дали веќе подготвувате нови песни? Кажавме со Тони во првиот дел од емисијата, дека имате две CD-а, нови песни и така, но дали сте во план и други песни да слушнеме од вас и да бидат создадени? Па, во текот на оваа година планираме нормално и други проекти, снимање на некои инструментални ора, така. Потоа може уште некој кавер да се снима и секако
možno i učestvo na nekoj festival od ove našite. Da. A i videozapisi može da... Da. Da, znači spot da dobijat pesnite koji ги век имате, а кои не се добиле спот, да. Тони, ја споменавме, ги споменавме двете ваши авторски песни, но не ги кажавме, мислам, насловот на песната, песна за другарите и свадба да се памети. Тие се ваши авторски песни на, на тебе и на Лазар, така? Да, да, наши заеднички, аранжманот е на, на целиот бенд. Ги снимавме во Скопје, во студио кај Деа Момировски. Квалитетни снимки, песните се надевам дека ќе се допадат на, на гледачите. Типично со свадбарска содржина се, значи, јави се. Се надевам дека ќе има добар одзив и слушаност кај гледачите. А добија видеозапис песните? Не се добиле, да. Затоа планираме следниот. Имате ли идеја така каде би можеле да, да бидат снимани истите? Па не сме дискутирали, ама во план сме, значи. Лазар спомена дека во 2018-та може би ќе добијат видеозапис, да. А пошто секако сме во план и нови песни да снимаме, така да наконец ќе одлучуваме за која песна ќе направиме видеозапис, али во план се барем два видеозаписи да направиме. Да. Кога сме веќе ке песните, тогаш предлагам и двете да ги слушнеме. Повелете.
se pea pesni, dur ne drži glas. Muzika sopa i kesina gita i čaša vino do droge ispijam. Drugari dene, svapa pravam jas. Keča pesni, dur ne drži glas. Vesela svadba da napravi me i ovoj den večno da go pamti me. Vesela svadba da napravi me i ovoj den večno da go pamti me. Почитувание, следите поподневната емисија на Канал 8. Верувам дека го задржуваме вашето внимание со нашите гости, бумбари Бентот Штип, Тони, Лазар. Убаво ги забувате нашите гледачи. Ова сето ќе биде проследено и на YouTube за оние кои не допира сигналот на Канал 8, да можат и тие да ве видат. Иако веќе вие сте познати, нема зошто и промовирање, но еве заради нас, заради кочанци повеќе. Кажи ми, Тони, во 2018 споменавме нови песни,
no nastupi na svadbi, svećenosti i stanova isto, tako? Barani ste na dosta svadbi. Da, da, imam zakaženi svadbi i svećenosti, proslavi, imam evo plani nekoj turneji nadvor od Makedonije, sve to evo, za sve to smo evo pregovori, pa ke vide me. Тешко дека човек ќе стигне до вас тогаш, бидејќи едва се договоривме и за емисијата, поради вашите обврски. Да, да, поради презафатени сте, да. Но сега покрај постите може би ќе одмарате малку. Па малце ќе имам, ако порелаксирано, али после летото постите... Летото е турбо. Да. Да. Ве барат во странство? Нашите изселенци, да речам, во, не знам, Австралија, да речем. Во Австралија и низ Европа, да, има со некои спорови. До сега сте патували? Па пет пати за Австралија имаме, да. Така, како ме прифаќаат таму луѓето? Ти се желни за забава таму? Па веќе Австралија осеќаме како второ дома, што се вели. Искрено, Мелбурн толку и во Сидне и во Лонгонг, али најмногу е престојано во Мелбурн и таму имаме најмногу пријатели, најмногу спомени, пошто нашите гостувања, најдолгото гостување ни беше 7 месеци. Значи, гостувавме во ресторан, претходно концерти, низ Австралија, значи, и потоа се стационираме во тој ресторан, свадбени свечености, секакви приватни забави со нашите тамо македонци и многу дружење и многу бави спомени. И тогаш дошло да не отидете уште еднаш. И уште еднаш, и уште еднаш. Па, како што би рекле, они, why not? Да, така е, да. Добро, јас повторно ќе очекувам, се надевам дека нема 7 месеци да се задржите ако отидете во Австралија, за повторно да направиме емисија. Со нов материјал. Да, со нов материјал, нови песни. Ќе очекувам вие да ме побарате, за која ќе имате нови спотови, нови песни, да можеме да ги кажеме вашите активности. Благодарам. Сега емисијата завршуваме повторно со микс од познати македонски песни. Ви благодарам што позитивно се одзвавте на нашата покана да дојдете во канал 8 телевизија, да ги кажеме вашите активности. И ако кажав, тоа е само за нас, бидејќи на вас промовирање не ви треба. Ви постоите од 93-та година и тоа се доста години за да можат луѓето во Македонија да ве научат. Благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас за поканата.